Телото на Александар Карадаковски, кој почина во Литванија, е транспортирано во Македонија, пошто е пренесено на Институтот за судска медицина за обдукција, а погребот ќе биде утре на градските гробишта во Кочани. Карадаковски е 60-тата жртва од пожарот во дискотеката во Кочани. Тој почина на 4 април, а на лекување во Литванија беше испратен на 17 март, ден по трагедијата во дискотеката. Карадаковски беше управител на дискотеката Пулс. Директното оштетување на 90% од дишните патишта од чадот што го вдишал, заедно со големата површина на изгореници која изнесува околу 36%, беше причина за смртта на 29-годишникот кој се лекуваше во Литванија. Состојбата му се влошила на 1 април. Александар бил и на дијализа поради откажување на бубрезите. Беше еден од осомничените за пожарот во Пулс, но обвинителството ја запре истрагата по неговата смрт. Според најавата, погребот на Карадаковски ќе се одржи утре, 8 април, во 14 часот, а од 12 часот телото ќе биде изложено во градската капела во Кочани.